Во Вардарскиот регион ќе се применуваат француски искуства во насока на развојот на туризмот. Велес денеска беше домаќин на конференција на тема „Европски искуства за развој на туризмот“. Амбасадорот на Франција во земјава вели дека француската делегација има огромно искуство во сите сегменти на зајакнување на туристичко-угостителскиот сектор. Нашето Министерство за надворешни работи навистина поддржува одреден број на проекти низ оваа децентрализирана соработка. Искрено се надеваме дека ќе имаме можности во иднина да поддржуваме ваков вид на проекти. Ние порано веќе соработувавме на тема туризам, но беше фокусот на винскиот туризам, развојот на винските патишта, а овој пат одлучивме да одиме понатаму со соработката и да се посветиме на руралниот туризам. Преку новите предвидени проекти, Велес и Вардарскиот регион ја продолжуваат досегашната билатерална соработка со Алзас. Поддршка на проектите најавија од Агенцијата за промоција и поддршка на туризмот. Во изготвување сме на еден документ кој што ќе ги обедини сите туристички чинители и позади кој ќе застанеме сите, заедно со Владата на Република Македонија, за да ги одреди чекорите во како тоа ние ќе почнеме да го развиваме туризмот во Македонија на начин одговорен и на начин кој што ќе развива одржлив начин на туризам. За нас е ова многу значаен момент. Очекувам и како градоначалник на Велес и како претседател на Вардарскиот плански регион соработката да ја продлабочиме многу повеќе во наредниот период. Верувам дека денеска ќе ја искористиме можноста да слушнеме многу знаења и искуства од Република Франција за тоа што треба ние да правиме во Македонија, во нашиот регион и во Велес, за да го развиваме туризмот, особено винскиот туризам, руралниот туризам и како да ги искористиме сите потенцијали кои ни стојат на располагање за севкупен развој на Велес, на Вардарскиот плански регион и на Република Македонија. Денешната конференција е во организација на Општина Велес, Фондацијата Фокус, а со поддршка на Асоцијацијата Алма од регионот Алзас, Франција.